Брендот на Штип, Макфест, ќе добие и свој парк. Веќе постојниот парк зад хотелот ќе се збогатува со нови содржини. Содржините на водените млазови ќе играат по ритмите на инструментална музика на, овај, интерпретации од Макфест. Нема да се намали содржината парковска, тоа е само на тој дел кај што е фонтаната. Другата содржина исто си останува на паркот со тревна површина, нема ниедно дрво да оштетиме, така е сместена за да не го нарушиме овој дел. Сакаме да направиме едно амфитеатрално решение према горниот дел. Исто така, од тој горниот дел, пешачката зона, сакаме да направиме, овај, висички пешачки стази, како што е фонтаната во круг, и тие кружно горе да гледаат исто така према оваа платформа на самата фонтана. На овој начин, намерата на општината, но и целиот источен регион е да се популаризира најдобриот фестивал на забавни мелодии во државата. На денот на Макфестот, кога почнува манифестацијата, да добиваме дневна содржина со тоа што на овој простор да се отпочнува, да се подига знамето и да се отпочнува, да се даде знак дека се отпочнува фестивалот. Значи, ќе имаме посетители и дење, не само ноќе. Понатаму, на завршетокот на манифестацијата Макфест, на овој простор ќе се означува победникот со тоа што на посебна плоча, на посебно место одредено во проектот на, овај, фонтаната, каде што ќе се пишува името, значи траен белег да оставиме на победниците на Макфестот. Како на ова гледаат учесниците на Макфест, во чија чест практично и се планира подигањето на паркот? Баш ми е драго што ќе се одбележи такво нешто, бидејќи Макфест е сепак бренд за нас, каде што не одбележува нас штипјаните и општо културата во Штип. Има поминато многу, многу песни има излезено. Македонската, можам скоро популарна музика да кажеме дека е изворот од Штип. За идејата за подигање на парк на Макфест, свое мислење имаат и граѓаните. Да личи и за градо, и за око, за се нешто е убаво ко се направи. Имињата да се пишат на победниците која година е сето тоа, е тоа ош поубаво било. Поволно да биде со повише водоскокци, тоа боде у очи. Например, кога ќе дојде некој од страна да има што да види. Изградба на парк на Макфест е предлог на Центарот за развој на ИПР и поддржен од сите 11 општини од регионот. Неговата изградба би чинела 130.000 евра, од кои 10% е учество на општината.